претседателке, јас не знам навистина како сте ги спасиле граѓаните од ценовниот шок, ниту гледам некаков спас, ниту има надеж во вашиве политики. Имаме енормно поскапување на нафтата, енормна инфлација, имаме зголемување на цените на основните производи и навистина луѓето постојано кукаат, дополнително и ова со струјата, мислам дека ќе ги дотепа. Апсолутно никаква заштита не пруживте, иако можевте. Имавме една дискусија со господинот Бислимовски да ги намали транспортните трошоци, да ги намали големопродажните и малопродажните маржи, затоа што цената на енергенсите дополнително влијаат на инфлацијата, меѓутоа, ете, тоа не е предмет на дискусија, затоа што не им одговара на Макпетрол и на Оилко, па ќе гледаме од друга страна трпија. Во однос на градоначалниците, знаете колкави сметки почнаа да идат? Знаете дека без интервенција од владата вие само ќе ги закочите развојот на сите општини. Ниту буџетот ќе може да се реализира наменски, ниту пак ќе може она што е ветено да се реализира, токму поради кочењето од страна на Министерството. Има збор Марија Петрушевска.